1, 2, 3, 4, 5, 5 плюс. О, Мина, Смина, колко съм изморен? Само да си извадам четкичката от куфер, ки си легнеме. Да си имам зъбите и да си легнеме, Мина. Ама колко и да сме възбудени, аз искрена да ти кажам, все още съм по-малко, ки го кажа, муни сбор, що децата никога ще не смеят да бидат. Що? Нервозна съм. Защо? Па нервозна съм, како можеше моят куфер да го нема. Како може твоят куфер да го нема? Па така, како можеше. Твоят куфер го има, Мина, Смина, или го е моят? Дай само да си извадам четкичката за зъби. Ай сега. Дай да видим. Айди да си легнуваш, порано да си легнуваш. Ама от дома са... Лена, не знаеш ли како ми се отваря? Чекай малко. Мина, како ти се отваря куферот? Мина, Смина, от кога ми се отваря мен вака куферот? Не знам. Никакво чудо, не изгледа се, се сменил додека сме пътували с авион, па с автобус, па с ово. Хай, той сигурно чувствува никакъв умор. Мина, Смина, леле! Що е, Петко? Знатри има женски облеки. Види, ма не сега! Найди ми я четкичката за зъби! Абе, чекай, Пеко, Пурка! Полека, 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 застари! Не ли гледаш дека има цървени алища? Па што, ако и аз имам цървени алища? Па немаш вакви цървени алища! Полека, полека, застани! Мина, Смина, што е ова? Ама Мина, Смина, бълде! Не само што я нема моята четкичка за зъби, тука нема нищо мое! Да видам? Што? Чека малко да видам. Таму треба да пишува Питко брзо трешко. Е, па не пишува ништо. Како не пишува? Еве ништо не пишува. Леле, Мина, Јасмина! Чекай, Питко, нели ти беше задолжен да напишеш на куфирите во чија собственост се куфирите? Спана. Значи требаше да напишеш Питко брзо трчковски. Мина, Јасмина, напиша Питко брзо трчковски со црвен фломастер. Чекай малку, застани. Тука не гледам ништо, гледам само црвена липенка. И гледам нешто, не ова за куферот, нешто си пишува колку е тежок. Леле, Мина, Смина, Смина, што пишува таму? И 40 килограми женска облека. Уау! Петко! Што? Ми текна. Што ти текна? Дека дошле вон семјаните и додека сме се возеле, со авион некој се качал на авионот и влегал внатре и ги променил сите работи во куферот, да не можам ништо да си најдам. Не, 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 нешто сосема друго. Што? Ми текна. Ова се случува многу често кога се патува со авион. Сега не толку често, ама често се случува. А тоа е дека... Дека што? Дека куферите не ги заменила. Кој не ги заменил, Мина, Смина? Е, па Петко, кога ти реков дека треба да пишува Петко брзо трчковски? Ама пишува на мојот што мислиш ти дека? Ти мислиш дека вакви куфери, дека само еден ваков куфер постои на светот? Не, постојат повеќе. Сигурно некој кој што имал ваков куфер, сигурно тој некој не се подпишал, го земал твојот куфер, мислејќи дека е неговиот. И сега? И сега, Петко, има само еден начин да дознаеме каде е твојот куфер. Па, ајде веднаш да го искористиме. Ке мораме да се јавиме на аеродром и да прашаме, да пријавиме дека ние имаме нечиј куфер. Да не мислат дека сме го украле, туку напротив дека ни ги замениле. Не. Дека некој го земал твојот куфер, а ти си го земал куферот на тој некој што го земал твојот куфер. 1, 2, 3, 4, 5, 5 плюс!